Штипски Исар конечно им ги врати парите на борците. Станува збор за долг од пред 20 години, кога некој кај Здружението на борци се задолжил со 1 милион денари. За две децении, ниту еден од многуте директори на Исар не се бркнал во касата за земеното да го врати, па со камата долгот достигнал близу 30.000 евра. Во меѓувреме, парите секнаа и во боречката организација, па тие се сетија дека имаат за земање и своето пред 3 години си го побараа преку суд, но парите за наплата стигнаа дури сега. Беа одредени средства враќани и компензирани и беа останале околу милион денара, за што уследи тужба од Сојуз на борците со Исар. Таа тужба ја добивме ние и реализиран да расчистиме сите сметки со Сепак, на парите, борците не им се радуваа многу, зашто Исар им ги даде, ама општината експресно им ги зеде. Меѓутоа, моравме од тие средства што ги добивме од Исар да платиме трошоци на локална самоуправа околу 320.000 денара на име кирија, вода, струја, парно греење и други материјални трошоци кои се биле на таа просторија. Прв пат за позајмицата на Исар во јавноста се проговори пред 3 години, кога тогашниот директор побара отпис на каматите и рок на отплата од 3 години, односно до крајот на 2014-та, но борците како Тито на Сталин му рекоа не.